Тоа што се менува е значи финалниот текст на амандман 34, односно, во преамбулата на Уставот на Република Македонија се бришат зборовите во наводници кои живеат во незините граници. Ова е ново. Одлуките на АСНО во преамбулата се заменуваат со зборовите. И ова е ново. Правните одлуки кои се наведени во прогласот од првото заседание на АСНО до македонскиот народ за одржаното заседание на АСНО. Финалниот предлог текст на амандман 36 ќе гласи: Републиката ги штити, гарантира и негува, дополнето зборче, особеностите, запирка, историското и културното наследство на македонскиот народ. Републиката ги штити правата и интересите на своите државјани кои живеат или престојуваат во странство. Ова е исто. Имаме ново. Републиката се грижи за диаспората на македонскиот народ и на другите заедници и ги негува и унапредува врските со татковината.